Кога ќе ви опомене, јас би сакал најпрво да ги поздравам организаторите и да би замолил за нив еден аплауз. Затоа што и покрај нивните тешкоти го организираат по 12-ти пат. Манифестацијата ја организираат и заслужуваат секако пофала. Ако беше жив татко ми, ќе ми купеше три дипломи. Јас сум уметничка душа. Сам сум и кога сум со сите. Младите не ја обработуваат земјата, тие се за недопрена природа. Ќерка ми не сака да си плукне во рацете, плукањето било забрането со закон. Дедо ми беше неук, а јас учен. Тој беше писмен, а јас неписмен. Има ли тука професори? Засрамете се. Син ми ми вели го фатила апатија, а баба ми за истото ми велеше дека ме фатила мрза. 50 години користам смарт телевизија, малската пеперница. Во домаќинска куќа секогаш има ракија, рече Атанас и побрза кај комшијата. Македонија е преубав цвет. Едни го негуваат, а други само го носат на реверот. Секоја власт остава нешто за народот, долговите. Кучкините синови и лајат и касаат. Галовно име за политиката, најстар занает. Благодарам. Село гори, баба се чешла, а дедо ѝ го држи огледалото. Кога среќата ќе ми се насмее, ќе направам селфи. Ако мислата е опасна работа, јас сум безопасен. Утеха за снаите, и на свекрвата не им е лесно со вас. Полтрон, пред шефот го свиткал рбетот, а пред светот сукрената опашка. Зошто немаме келнери? Станале директори. Жена ми залудно ме прислушкува, јас лажам и во сон. Од шупелки во фотељи не бидува народна музика. Девојки, мажете се подоцна, големи се шансите да немате свекрва. Се оженив за риба, а таа ти била водна змија. Сексот ми е најјака слаба страна. 69 ми е среќен број, еднаш годишно. И за крај, швалерката е нега од трето лице. Благодарам.